Повелете. Има лушпа, пазите. Повелете. Повелете. Внимавайте да не се лизнете само на лушпата после. Еве уште една. Повелете. Јадете. Хоп. Бацки. Како сме вечерова? Сите сме добри? Добри сме или не? Изгледа вие што сте дојдени тука, дојдени сте да се насмеете убаво. Оние што се дома изгледа останале за ебање, не е битно. Видовте ли што се случува, бе? А бе овие у парламентов пратениците, поише се дрогираат од Еми Вајнхаус кој беше најтешко. У најтешка фаза која беше. А бе треба у тоа собрание подитно да влезе лекарски тим, да направи систематски, да направи тест на лесни и тешки дроги, за да видиме зашо ни е дрогирана држава. Па на тој Павле Ариело 3 кила пред нос да му ставиш ќе го усмука, бе. Се правда. Се правда. Не знае дека кој призна, онаа половина му се прашта. Ако подели со сиромаси, другото тоа пола ќе му се опрости. Сакам да расчистиме нешто на сам старт. Кој ми го спомне, ако некој ми го спомне Васко Ефтов, одма си идам. Не, стварно. Мислам, од мечка не се плашам толку колку од Васко Ефтов. Иначе, овие сега што се на власт ме ставија директор. 14 месеци бев директор. Да знаете, многу е тешко кога си директор. Ептен е тешко, али уште потешко е кога не си. Затоа сега, кога веќе не сум директор, решив да му се вратам на стендапот. Ако јадам гумна, бара да ме плаќаат. Затоа, што вика премиерот Заев, добро учучулете ги ушите од ова ќе биде многу интересно. Пред 2 месеци бев во Лондон, онака туристички. Абе само што следав на тој лондонскиот аеродром, одма им паднав сомнителен, нели као бивши директор. Ајде, право у тој притворот на аеродромот. Чекајте бе, викам луѓе, зошто јас сум дојден тука на шетање, зошто притвор? Чути копил не јади гомна, притворот е сега многу модерен, тоа од вас го научивме. И викаат тие тоа. Ме бапна у еден голубарник 2 на 2. Абе само што седнав, кога дага влага една джиш згодна плавуша униформа. Нога 2 метра. Цицки навака као дини. Тоа гзот ремек дел овака ко оди со него ореви каши. Вика, хај, јас сум Бритни, кастом офисер, ти мора да си емигрант, затоа немој да ме лажеш, кажи шо нааму. Па викам, Бритни, цуцо, сега ти ќе можеш слободно да го издудлаш, да го изгуглаш, сето она што ќе ти го кажам, зашто се е вистина. И кога сум почнал, се викам така и така, доаѓам од Северна Македонија. Викам, знаеш ти кај е Северна Македонија? Да, бе, вика, знам, тој е оној големиот паркинг меѓу Србија и Грција. А до него од јужната страна се доаѓа низ еден тунел, а у тунелот едни играат чочек. И лепат пари. Не на колите, а на музиката. Бритни, викам, не си се заебала. Така викам, беше, викам, кога бевме Република Македонија, а сега кога станавме Северна Македонија, Бритни. Па како некоја магија да се случи, слушај, по мене се гледа. Иако бев обичен македонец, бев црн, низокружен со криви нозе, кога станав северен, видете ме сега, висок, згоден, плав, и доле сум пораснал. Па бачко, од тука за колено си го врзувам со сиџимче. Абе, родената жена дома не може да ме препознае. Знаете, и нон-стоп сум укочен тука доле, од тоа ладното. И сите ни у Северна Македонија, од кога станавме северна, на сите ни смрзна јајцата, или јајниците, зависи кој што има. Абе, од каде бе ние луѓе Северна Македонија, бе? Кога кај нас имате 300 сончеви денови во годината. Ајде де.
Па кај нас можеш 6 месеци да пржиш јајца на хауба на голф кец. Па кај нас полесно ќе фатиш сунчаница отколку трипер у Бугарија. Овде колите не ги даваат рентакар, туку рернакар. Гледам ја ќе биде проблем, ова сонцево што ние на знамето. Не иде бе, многу е глупове. Северна Македонија со сонце на знамето. Тоа е исто као на реклама за Палма де Мајорка да ставиш пингвини. Па ако го прашаат странец прашање за $1.000.000, што има бе Северна Македонија на знамето? Гарант ќе рече Снешко. Ма нема да му падне на крај на памет она северна дека имаме ние сонце на знамето. Нема шанси да му текне. А ова сонцево, исто и ова химнава бе. Леле, химнава луѓе. Денес над Македонија се раѓа. Која бе Македонија бе? Ние сме Северна Македонија. Башка бе, што значи она над Македонија се раѓа? Што се раѓа бе? Сте виделе вие некој да се раѓа? На телевизија гледаме. Секој ден некој од нешто умира. Кој од сипаници, кој од грип, кој од лекарска грешка, кој загинал у беззначајна престрелка со 15 ранети, кој исчезнал, кого го киднапирале, кој се джитнал од тераса, кој се самоубил со 10 куршуми во глава. Сонцево надвор не да пече, у пичку матерну пече. Абе, кошмаре за ова емигранти бе. Они, пошто патуваат лето, кое лето ќе дојат до наша граница и ќе прашаат, абе, кај сме джанам? И овој нашиот джандар ќе им каже, не сте джанам, сега сте дженем. Северна Македонија. Леле, сиромашки бе, кој ќе чуја тоа Северна. Абе, ќе се израдуваат, зашто тоа одма ги асоцира на Норвешка, Данска, Шведска. И одма ќе се растрчаат туку во околина за да најдат некои швеѓанки за силуење. Пошто они кои одат пешки низ Турција, нив ги силуваат. И сега малце да сменат. Арно, ама швеѓанки, жебрц? Нема. И разочарани ќе квакнат на тоа сонцето. Тука 50 степени у сенка. Овие джандариве наши ќе ги држат така 2 недели. Овие ќе се печат на сонцето, ќе се унервозат и после джандариве наши така нервозни ги праќаат Франција и Германија. Па после таму се креваат у воздух со бомби. Па нормално е дека се креваат. Никој од нив не сака да се врати пак кај нас на допечуење на тоа сонцето. Абе, како ни го бапна името, кога да бапнеш банана у Шопски и да мавнеш 2-3 жати. Ке те искине пролив. Абе, откој станавме Северна бе, за словенци не ескими станавме бе. Од каде ние Северна? Мислам, подобро да си бевме може Горна. И онака ја у принципот секојаш сум сакал да бидам од горе. Вака Северна, секојаш имам чувство дека гзов кој да ми е на промаја. Why is that? Ме прашуе Бритни. Зашто ви го бапна тоа бананата? Бритни, сега ќе ти кажам зашто. Затоа што пред да го смениме името, со старото име имавме заебана историја. А сега по ова новово имаме и зебана историја. Бритни, ние од секојаш не сме биле Северна Македонија. Нашето девојачко име беше Република Македонија. Ама многу сакавме да се омажиме со оној Северноатланскиот сојуз и затоа решивме да го земеме неговото презиме Норд. Со многу зорд сме станале Норд. И затоа сега не сме мажени за еден, туку за 29 души. Абе, као секта сме. Уствари, сега сме 30-та невеста во харемот на шеикот НАТО. Затоа денеска во Македонија, во Северна Македонија се живее како во харем. Знаеш дека ќе те ебат, али не знаеш кога. Белки, кој ќе играме вовче, нема ние секојаш да бидеме локомотивата. Чув! I don't understand, ми вика Бритни и ме гледа као теле. Зошто ви го сменија името? За кој мој? Викам Бритни, сега ќе ти кажам. Идеме по ред. Викам Бритни, прво, една мала група педери од Европската Унија не нарече ФИРОМ, The Former Yugoslav Republic of Macedonia. Затоа што тоа име многу ги подсеќаше на Југославија, државата на која јеба мамата, и исто ги подсеќаше на Македонија, државата на која допрва требаше да јебат мамата. Арно, ама за белја тогаш се појавија Бритни американците. А они кои ќе се појават,
Одма сакаат да ти воведат демократија. А американците каде што воведуваат демократија, таму одма избива нафта. Али они сватија дека ние немаме нафта, туку дека пиеме нафта, ги заебавме, жбрц, и така они накурчени си викаат, овие однака немаат нафта, дај бар да им ја напикаме демократијава. И фатија тука да не пердашат без кондом. Али онака за полесно да ни влезе демократијата. И ние од толку пердашење свативме дека не сме повеќе фајрон, него дека сме фајронд. Така станавме Северна Македонија. Сестра близначка на Северна Кореја. Имаме многу заеднички нешта со Северна Кореја. Еве, да кажеме, и таму пеше збудали исто како кај нас направија држава. Главен град на Северна Кореја е Пјонгјанг. Нашиот може да го крстиме Скопјанг, зашто исто као кореанциве сакаме од стиропор да го градиме. Следна сличност. Северна Кореја не е во Европска унија. Они не се и ние не сме. Они не се зашто Европската унија им била многу далеку, нас ни е блиску, али не примаат. И сега подобро е Европска унија да ти е далеку да не те примат, отколку да ти е блиску да не те примат. Друга сличност, Северна Кореја има нуклеарна бомба. Вие ќе кажете, жбрц, ние немаме нуклеарна бомба. Да, али затоа ние сме нуклеарно глупи. Друга сличност, Северна Кореја на главниот град на плоштад има споменик од Ким Ил Сунг. Ние имаме од Александар, уметничко име војнот на конј. Овие предходниве што го направија и што го поставија, какви визионери беа, ко да знаеа дека ќе сменим име у Северна, и го наместија на север да гледа маме му ебам. Абе, шо мајка бара на север да гледа? Овој барем у Северна Кореја гледа према Јапан. Али, затоа на нашиот конј на Букефал му се дигнати вака предните нозе. Да видиме за кој кур пари сме дале. Да, имаме многу сличности со Северна Кореја, ама затоа од останатиот нормален свет многу се разликуваме. Тоа се гледа по медиумските вести како ги уредуваат. Еве ви главна вест во нормалниот свет. Елон Маск пратил Тесла автомобил во Вселената. Главна вест во Северна Македонија. Вчера во центарот на Скопје на булеварот Теодосиго Логанов пцојсал конј влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку часа. Колоната се протега од Карпош 4 до Драчево и понатаму. Конјот пцојсал од топлотен удар зашто бурдушот Шутка немал резервен конј за да го замени. Од каде бе топлотен удар у Северна Македонија бе? Па уште конј да пцојса од топлотен удар. Али, веста вака иде понатаму. Во врска со случајот, пратеникот Амди Бајрам вети дека доколку граѓаните на Шутка го гласаат доживотно, за секоја фамилија ќе обезбеди субвенција зимски и летен конј. За вакви настани во иднина да не се повторуваат. Исто така, пратеникот се обврзува дека за секое семејство ќе обезбеди 2 литри гратис Кока-кола да не му падне шеќерот на конјот. Втора вест во нормалниот свет. Во столичен е се вселенскиот патриарх. Втора вест во Северна Македонија. Вчера 53 годишник со иницијали ПП од Штип силувал поп. Не е смешно бе. Ало, силувал, зошто бе силувал поп? Се поставува едно големо зошто и едно големо како? Зошто го силувал Попов? На кого му е Попов секси? И кога му станал секси? На погреб доека го слушал како пее вечна ја памјат и баш тогаш си рекол, гле да ти ебам Попов колку е секси, ем глас, ем стас, мора да го опнам. И како успел да го силу? Абе, како успел да го соблече, бе? Па полесно ќе соблечеш и ќе силуваш космонаут на НАСА отколку православен поп. А може и не морал да го соблекува, може само му наредил попе соблакај се, сега има да те прекрстам. Али веста вака продолжува понатаму. Од доверливи извори дознаваме дека силувањето се случило во джип марка Audi K7, црн джип со
штипски регистарски таблички, затемнети стакла, кожни седишта, греачи под седиштата, АБС кочници, во собственост на силуваното лице. Насилувачот му се заканува казна затвор во траење од 10 години за силувањето на попот. Ако беше педофил, ќе го осуде 1 година условно и чао пријатно. Али, бидејќи силувал поп, тоа по нашиот кривичен законник се води како секс од верска нетрпеливост со терористички елементи. И следи тука драконска казна. Трета вест у нормалниот свет. Швајцарските научници ги обучиле, ги издресирале кучињата да праќаат сигнали од мобилни телефони кога има затрпани од лавини. Следна вест во Северна Македонија. Вчера, во близина на гробиштата Бутел, забележано е куче марка Пекинезер како влече човечка нога со устата. Гомце од 30 сантима кинеско куче влечело човечка нога од 1 метар по цела улица. Али вака веста продолжува. Кучето е ватено, а ногата е дадена на анализа. Валја требало обратно. Кучево да го дадете на анализа. И што на мајка му ќе анализирате на ногава, да не дознаете случајно чие е. Па пола Скопје лежи у тоа Бутел. Али, замисли, онака си умрел и кучево ти однесе ногата. И ти сега мора со една нога кај Свети Петар. Добар ден, Свети Петре. Добар ден, чедо. Свети Петре, може да влезам? Чедо, а кај ти е ногата? Ногата ми ја украде едно куче. Ти ја украде кој? Куче бе, куче, Пекинезер, она кинесконо гомно со коси очи и боксерски нос. Аха. Чедо, да те прашам, тебе те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? Велам, чедо, дали те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? Да, бе, побе така ме закопа. Па што куче е тоа, бе? Рудар? И како ти однесе ногата? И тебе тука ти прекипуjem и кажеш, слушај, Свети Петре, иди ти у 3 лепе пичке матрине. Значи у Северна Македонија не се знае кој пие, се знае кој плаќа, али не се знае кој пие. Значи ја немам поима кој ми ја однесе ногата. Затоа ако ме пушташ, пуште ме, ако не кидам кај оној со роговите. Добро бе, чедо, како да те пуштам со една? Па и Тито го пушти со една. Немој да ми го чепкаш, Тито, немој да ми го чепкаш. Сите вие го веда да се соберете на Тито, ни за средната нога не можете да му се фатите. Добро бе, викам, попе, уреду е, дај, викам, само пушти ме сега внатре, а овие у Северна Македонија, шом направат анализа на ногата, ќе ти ја пратат по AliExpress, ќе ти стигне за 2 недели. Добро вече, влагај, само да знаеш, овде нема фри шипинг, овде све се плаќа порано или покасно. Иначе сега во Македонија, во Северна Македонија, многу е во мода фондот за иновации. Многу е во мода. Значи, тоа знаете што имате фирма, измислите пример стап за слепи, али стапов содржи во себе аларм за семафори, мобилен, GPS, интернет и 300 други чуда. И сега, фондот ви дава пари за да го доразвиете производов и да го пласирате на пазарот. Така иде тоа во нормалниот свет. Али вака е кај нас. Фирма добила 145.000 евра затоа што измислила печатница. Чекај, нели печатницата ја измисли оној Шваба на Гутенберг пред 500 години? Да, господине, ја измисли, ама ние па ја измисливме. Зошто, бе? Знаете, господине, таа печатница е застарен модел, не може да печати вести од типот коњ пцојсало топлотен удар или 53 годишник силувал поп. Викам, сега контам. Значи, вашава иновација може да печати и најглупа вест. Викам, сега знам зашо ви фукнале толку пари. Втор случај, друга фирма добива 45.000 евра зашто измислила тавче за гравче. Пази, само тавче измислила. Да измислили и гравче, ше 50.000 ќе им фукнеле. А тоа што ние 500 години јадеме гравче во тавче, кој не е, бе, така? Ама, господине, немојте така, па. Ова тавче, знаете, има цветчиња со еколошки бои. Ало, преваранти, па и ние сме јадели у тавчиња со цветчиња у разни бои. Да, господине, знаете, овие бои не се отровни. Па и порано сме јадели у тавчиња со неотровни бои. Па да беа отровни, уопште немаше да креваме линденско востание. Само ќе им сваревме на турците у тоа тавчето со отровни бои, сите ќе испоцркаа.
Знаете, господине, не разбирате, ама ова се кинески бои, врвни. Врвни, али кинески. Тек сега викам, кој ќе јадеме, ќе халуцинираме. Не цветои, змаеви има да ни летаат пред очи. Второ, нешто што е сега највише пари што се доделуваат. Субвенции за секс. Ова. Хомосексуалциве, меѓу народот познати као педери, лапнаа многу пари од таа субвенција. Затоа што им откажал главниот спонзор Брилијант. И више ништо не им идело као подмачкано. И се жалеле као вие на влада, овие дека се многу слаби кон хомосексуалциве. Одма паника кренале. Дај да се фукнат 200.000 евра, да се купат лубриканти. Не смее да чкрипи. Мора да шлапка и да лизга као локум. Баш кај тие добри лубрикантите против хемороиди немаш тегоби никакви. Па така си дебе луѓе у Европа, не да се мачкаат уште ко пеливани со зејтин. Али да ви кажам, у Македонија не се сите педери. Не има и мужи. 10%. Иначе, оно што е најново, сега баш ова ќе го изгласаат, готово е, субвенција за сунет. Идеш ти до сецнат патлакот и државата ти дава пари. Само, прво мора да идеш тамо да пополниш некои формулари, да се најдат у работа овие што се нови 28.000 примени у администрација. Значи идеш на шалтер и ова ти ка, добар ден господине, повелете, добар ден, јас сам дошол да земам субвенција за синот. Добре господине, како се вика синот? Муса. А презиме? Муса Курати. А ме заебавате. Јок бе море, јас сам Агим Курати. Вие мора да сте од Куратица. Јок бе море од Карпош 4. 9 спрат кај Сити Моль, 2 тераси, панорама. Добре господине, а колку има малиот? 26. Шо бе 26? 26 сантиметри. Или по-нашки кажано 2,5 педи. На вашиот мал му е 20, на малиот ваш му е 26 сантиметри. Па колку години има? 180. Што бе 180? 180 месеци бе? Ме заебаваш. Јок бе море ваков да му се прави ако те лажам. Значи, вие, вашиот мал има 15 години и вие дури сега му правите сунет. Па нормално бе кад не дава да му го пипам. А шо вие чекавте да направи 15 години, па сега ќе му го пипате. Па ја не, госпожа, он сам сака да ga сече да лапа субвенција сам. Вика, баба, ја доле имам вишак, а овој државата дава пари. Шо го ебам, че го сечам. Следечи месец искача нов iPhone, тија парите од сунетот купим iPhone, жбрцу джеб. Тоа е тоа, новите генерации, патлакот за iPhone. Али, што се однесува до големината на патлакот, ние, мужите, сме страшно суетни. Знаете до каде оди таа суета? Седиш пред сендвичара надвор. Луѓе пуно. Си го чекаш тостот што си го нарачал. И кога ја слушаш онаа вработената од внатре како се дере ко ненормална. Кој имаше мал? И како бе да станеш сега? Или ти звони мобилен, ти се јавува непознат женски глас. Кај си бе, курто? А ти мора да ја кажеш, извинете, али имате грешка. Затоа ние мужите пред секс многу потешко се опуштаме од жените. А жените вие супер, сите сте исти горе-доле, нели? Немате проблем. Одма онака за 2 минути ќе се возбудите и одма имаш го сакам во мене, дај ми го цел, кај мори да ти го дам цел, мене у моментов ни четвртинка не ми е ти го бараш цел. И како мислиш тоа, дај ми го цел, па не сме ние муживе на дугме? Ние мужите имаме прашања што не мачат пред секој секс. Например, дали ми е доволно голем за неа? Па шо ако се работела со поголемов од мојов, сигурно ќе ми глуми оргазам. Па вас гарант имала поише од 100 мужи, на мене ли ќе се сеќава? Се е до сеќавањето, а ние мужите сакаме да се сеќаваат по-добро на нас кога онадиме. И затоа не може од него по ребра, дај ми го. Ме плашиш. Одма и да му минус. Мора малку да ме опуштиш.
Мора малку да го бабуеш, да му збориш ко на цвеќе, за да порасне поголем, да го пофалиш. Каков бабачко си бил ти доле. Па ја у мојов живот покрупено твојов неам видено. Види колку ти е дебел Джоана Конда. Така треба со мужите. Малце да ги опуштите од оние вечни прашања што ги мачат. Али, кога ги фалите, немојте ни подразно да им кажете убав ти е. Или, не дај Боже, таман ти е. Таман ти е. Па ако му кажете таман ти е, ќе му падне ко Берлин 45 и ќе се джитне од тераса. Муж кој ќе чуе од жена таман ти е, одма паѓа у длабок очај. И одма ќе собере 2 и 2 и знае дека со 4 сантиметри не само што не е конкурентен, туку со тој кур не е ни солвентен. Затоа, вие жените морате тактички да пристапите на мужите пред секој сношај. Особено ако имаат развиен бизнис добар или ако имаат 2 докторати, Ково и Рашковски. Они не можат одма. Пази, тоа се мужи што сакаат многу вака да се джилитаат, да се фалат пред народ, какви ебачи се, како евеле, шо евеле, како пиштеле од нив жените ко црф у дрво. Многу сакаат да се фалат. Али, таков муж, кој ќе дое сам у соба, со некоја згодна и карактерно силна жена, одма му паѓа тоа шеќерот. Ни виагра, ни златни метак, ни афричка шлива, ништо не помага. Одма почиња да филозофира Ѓоаниче и Кант. Одма ќе почне да смислува некои оправдувања. Види, маче, ја ќе ми се дигнеше се, али паси и 3 дена сме запиени со другарите, века, за тоа не можам. Или, слушај, ова не сум ја, мислам, ова сега што се деси. Тоа не сум ја, али, вика, неделава стресна ми беше многу, знаеш, имам бизнис со 50 вработени, па ја ако не трчам да им обезбедам плата, па нема кој. И сето тоа ми го спуштали, бидото ме убива у појам. Или, слушај, цуца, ова сега што ми се спушти, нема везе, можеш слободно да прошеташ низ град, секој што ќе опрашаш ќе ти каже каков дупач сум. Али пази, жена ми ја нема впипнато едно 6 месеци, па морав овие 2-3 дена да ги подмирам тие брачни обавези. Иначе, да не требаше да ја пердашам неа, ќе те искинев се ако свиња кеса. Па уште ако таа што ќе ја голтне тоа афричката шлива, ако му застане у грло, одма врато се укочуе. Ко дршка од метла да голтнал, вака кој ќе влезе дома с жена му, шо ти е бе? Ништо, маче, на промаја дупе. Компири лупев на промаја, не ме виде преска компирите кога ги лупев. Затоа, жени, нема секс тука со такви. Решение, одма да си фатите некој копил. Овие на копилјаци во 20 години на промаја им се дига. Има некој тука што има од 20 до 30 години? Има ли? Колку имаш? Колку? 26 има дечко. Пази сега! Пази сега експеримент. Види експеримент. Отварам врата. Мала промаја, броиш до 3. 1, 2, 3. Ај пипни го девојкот да виш доле се. Жити све пипни го. Ја ќе те пипнам, ама заради самочувствие некако. Така е? Одма промаја те удир, не се замараш. Али, жени, ако сакате на вистина да не се мачите, а да имате онака сериозен маж до себе, зрел маж, постои за вас само едно решение. Ке си најдете шофер. Камионџија, таксист, шо да е? Шофер да е. Или на француски, ла шофер. Овие шофериве, значи ги боли стојко за Ниче, Кант и Шопенхауер. Чак што више овие шофериве, Ниче го имаат у мал прст, зашо видат голо дунде, одма Фридрих им Ниче, шо викаат србите. Да ви кажам бе, тие шоферите се ненормални у кревет. Мислам, јас сега не ова од искуство, него што ми кажувале другарки. Знаете што ми рекле другарки бе? Шофер кај шо ебе треба не расте. На шофер, кој ќе го прашаш
Шо е, кој ќе му спомнеш Виагра, мисли дека е средство за мијање садови. Гледайте дамата колку била расположена. Видите? Шофер да не е твојов? Твојот е шофер? Да! Шо е, камионџија, таксист, шо е? Шофер? Можете комотно да им кажете на овие што имаат мужи со 2 докторати како е да се биде со шофер. Комотно да им објасните. Луѓе, вакви сведоштва сум слушнал доста од жени што имаат шофер. После секој секс 2 сата на инфузија идат. Ги цедат тоа шоферите. Мислам, извинете што сум вака индискретен. Шофер! А знаете ли зошто се добри шоферите у кревет? Луѓе, затоа што не се занимаваат со оправање на светот. Го заболе шоферот за моралните принципи, за совеста, за ИЗИС, Ал-Каеда, бомбардирање у Сирија, мамо тамо, ги заболе за СДСМ и ВМРО, ДПМН. Нема бе, шофер видели голо путе го цепи. Ко сме кај цепењето. И овој министров за финансии не цепи, али умал мозок. Вика, просечната плата била 26.000, али баш и не можеме да ја осетиме. Министре, тебе да ти го начука Муса Курати со 26 сантима, нема да го осетиш? Не, стварно, пошто 26 е 26. Дали си илјадарки или сантиметри се осеќаат, бе? Али пошто не се осеќаат, значи дека не се 26, туку дека е 12.000. Ако е нешто 12.000 или 12 сантима, баш и не се осеќа, министер. Мислам, можеш и по дома да прашаш. На оваа министеркава за одбрана и дошле војнициве, почнале да и се жалат дека овие новиве чизми што ги купила нема за сите броеви, дека боси шетаат. И сега да не пукне брука, нели, влагаме у НАТО овона, и министеркава, замислете, купила торти и колачи у вредност од 60.000 евра за да ги смири војнициве. И затоа мораа да ја сменат таблата пред Министерство за одбрана. Сега на неа пишува Министерство за одбрана кај сладкарница Апче. Ајмо тенко и тулјумби, клјави хаубици, шокени бе нас вистински пушки и бомби бе. Влагаме у НАТО со нова стратегија. Од сите душмани ќе направиме шекераши. Наместо да ги бомбардираме со сиромашен ураниум, ќе ги бомбардираме со шекер. Прејади се шекер и цркни. Викам, има логика, затоа што презимето на министерката е шекеринска. Нормално е набавките да бидат на база на шекер. Си викам, замисли, ако се презиваше кој австрискиот премиер Курц. Гарант тогаш набавките ќе беа од секси шоп. Строго. А иначе, за овој австрискиот премиер Курц, сите со години мислевме дека е ВМРО-ец. Арно, ама, кога и СДСМ го прими Курц, више не мислиме така. Он е уствари единствениот Курц кој што го има примено српската премиерка. СДСМ толку се возбудија кога го примија Курц, што го помеша неговото австриско со литванското знаме кога ни дое на посета. Викам, не дај Боже да требеше да дое швајцарскиот премиер на посета. Гарант ќе го пречекавме со знамето на Црвен крст. Па сега папата која беше у Скопје, кој се симиеше од авион, умрев од страв, мислев дека оставиле знаме, зелено знаме со полумесечина, тамо дека закачиле. Се бара, жив или мртов. Типот кој што ги пишува говорите на Заев. Според него, Холокаустот е еврејска традиција. Што значи, Холокаустот традиционално се појавува кај евреји на секој 75 години како Халеевата комета. Леле, која рипна овие бившиве твитерџи и сега што се пиарџи у влада. Лапсус, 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 лапсус. Дечки бе, лапсус е ако наместо дај ми го твоето раче, кажеш дај ми го твоето маче. Али ова е од неукост. Човек што има здраво формално образование, значи него му е боза да препознае разлика помеѓу австриско и литванско, белгиско и германско, српско и руско знаме, знае што е традиција, знае што е Холокауст. Ама на типчево изгледа да беше малце образувано, кој ќе го препрочитувал говорот, одма таа реченица ќе му извадеше очи, ќе речеше, чекај бе, што сум напишал ја овде?
Абе, не може Холокаустов да е како и традиционално излетничко место на еврееве, како Саборов на Трубачи у Драгачево или Роштилијадава у Лесковац, бе. Тоа е символ на геноцидот врз нив. Али изгледа на типот у моментот земјата му била рамна плоча. Ќе кажете, луѓе сме, грешиме. Да, ако сгрешиш само еднаш се случува. Ама во вакви протоколарни политички ствари, ако сгрешиш во серија, значи дека си дибек. Ама еве, завршија изборите и сега ќе видите СДС кој ќе почне да гради ко ВМРО што градеше. Еве го сега у Тетово. Се гради нов театар од 45 милиони евра, у Тетово. Знаете тамо дека у Тетово албанците еднаш у 3 години прават представа, која што се игра само на премиера пред 20 луѓе, пошто другиве се у околните кладилници, овие коцкарници и тамо можете да ги најдете. Али знаете што уште поголем проблем? Што не знам колку знаете, 70% тетовчани пијат загадена вода. И сега владама нормално, одговорна, и реши да спроведе анкета на улиците на Тетово. Добар ден, дали знаете дека ќе се гради во Тетово театар од 45 милиони евра? Да бе, знаемо дека ќе се гради. Аха, знаете. Дали знаете дека пиете загадена вода? Да бе, тоа знаемо. Од жуто, од сабајле е жута, после тоа се менја у црвена. Аха, а како сте го забележале тоа? Па многу лесно, кад ga močam, од жуто иде према црвено. Аха, а каква е ноќе? Ноќе! Ноќе, каква е ноќе? Ноќе е вала добра е ноќе. Ноќе свети. Кој свети водата од чешма? Јок бе море! Кад идем на ВЦ, не мора да палим светло, само мочам и све се види. Кад га тресем, као джингл бел, светоат звездички по таван. Аха, господине, а дали знаете дека во Тетово ќе се гради тој театар 45 милиони евра, вие понатаму ќе пиете загадена вода? Па што бе море? Треба да има театар. Треба децата да има каде да се играат. Да има тобогани, да пливаат, да јадат бурек, јогурт, да има слјаткара, пицерија. Добро, господине, се е окей, ама водовод, господине, чиста вода. Што ме куропецаш, бе, ти цело? Бе, што ме куропецаш ти мене цело време, бе? Па што знае дете што е водовод? Ако е жедно, ќе му купиш сок. Овие па Агенција за електронски комуникации фукнале 24.000 евра за пенкалца со циркони да им поделат на вработениве. Сергеј им кажал да ги купат. Тоа било сега многу модерно, ма не кенка да будем. И против уроци било исто така. Бе, шо е следно? Шо ќе купуваат следно? Не се сери Hello Kitty за пенкалца и ранци Frozen. Замисли она супер сабајле, си играш X0 или јам со колешките на работи, пенкалцево цело време ти свети. Весела географија не верувам дека игра, тоа на соодветна буква да погодиш име на град, село, држава, планина, затоа што вработените во тие институции државни, 90% се функционално неписмени. Географија знаат само од овие понудиве на туристичкиве агенции за зимување и летување. Или од билтениве на кладилнициве. Знаеш кај е Колчестер? Да бе, у англиска 4-та лига. Толку бе, доволно бе, нема потреба. 24.000 евра. Зошто бе? Изгледа кога си неписмен и кој ти е мрак у глава. Секојаш бараш нешто да ти светка за да ти биде поинтересна работа. И што е со непотизмов бе, луѓе? Која мајка пратеничка синот си го изгубила у Елем си го нашла? На пратенициве сите дечиња се елемчиња. Кај бил син ми у Елем? А ја сирота се утепав, го барам низ пола свет со Интерпол, го прежелив детето.
Мислев го киднапирала опасна педофилска група од Белгија, го врзали у подрум, го силуеле, му правеле реденка. Него му било супер, грзето на топло уелем. Бе, сине бе, туку ќе никнеш таму кај што не те посадиле. Добро бе, син на мајка, зашо не и кажа на мама дека си се вработил уелем? Па добро бе, мамо, па ја мислам дека знаеш, па ти ме вработи. Не ади гомна говедо едно. Јас сум те вработил. Немој ја ушенаш пред луѓе да си го кажал гласно. Мш! Него, сине, слушај, ај мама ќе се врати за едно 4-5 сата да почастиш кафе за вработување, ова сега мора да скокнам до рек Битола, бе, сине, са бајле ми јавија. Абе, вујко ти некој го вработил са бајлево тамо, еј. Има и ваков расплет, доаѓа синов кај мајкава пратеничка. Мамо, мамо, да ти кажаме на среќна вест, овие твоиве од партија ме вработија у Елем. Кој си бе ти? Ја не те знам, прв пат те гледам да ти кажам право. Аре бе, чибу тамо, син, неам ја син. Шо ви направи непотизмов, луѓе? Непотизмов страшно ги оттуѓи функционерите и пратениците од нивните најблиски. Видете го министерот Бектеши. Па ја појма не знам дека сестра ми се вработила у државна институција. Таа ми е сестра мене, мажена, живее на друга адреса, не живееме заедно. И каква врска има тоа што таа работи во државна институција, а јас сум министер? Имате и ваков пример. Жена ми добила тендер. Прв пат слушам. Абе, шо има везе, па она добила тендер, не сум добил ја. Па она ми е мене само жена, бе, освен тоа што имам со неа 2 деца, 120 квадрати стан у Скопје, викендица у Маврово, апартман на Закинтос, 2 коли, а немам ништо друго заедничко со неа. Вие новинарите говна едни. Кај најдовте вие тука, кај видовте конфликт на интереси што сум ја министер, она добила тендер од влада. Али затоа оваа Мира Дизел и тргна сезонава кона Лука Дончич у НБА. Од кај да шутне кожда? Синот у Елем, шлак. Братот у рек Битола, шлак. Кучето у гранична полиција, шлак. Папагалот, директор на опера и балет, шлак. Желката си ја турила у државна администрација, пошто таму најбрзо работат, шлак. Аби мачката ја вработила у собранискиот подрум, за секој фатен глушец 100че, за секој истрчан километар 50че у джеп. Овие од СДС викаат, па кај има, па не е тоа непотизам. Па што е бе? Синовизам и ќеркизам. Башка сега се појави еден друг феномен, позаебан се вика непостизам. Тоа е кога ништо не можеш да постигнеш у животот без роднини у влада. Али пошто овие министриве се полуписмени, некојаш така ќе им се случи, ќе сгрешат, ќе ги збркаат презимињава на својот баџанак, да кажем, и на некој што не го познаваат, што не им е роднина. И ќе се случи, овој што не им е роднина, по грешка да го вработат у државна институција. И сега замислете дека сте еден од тие случајно така, на среќа, не сакајки што биле примени у државна институција. И замислете, си доаѓате прв ден на работа, никого не познаате. Нема кој добар ден да ви каже. Косираче сте. Влагате у канцеларија, седите сами, зашто други ве седат дома и примаат плата. Абе нема братучет да те замени да отидеш да кркнеш една чорба. Нема дада бато да ти каже у кој кафичи се седи на кафе пауза од 10 до 2. Немаш никој, ти си сам. Затоа, многу од тие кои што нема таква среќа по грешка да бидат примени у државна институција, ги пред германскиот конзулат во Козле, во Скопје, у редица од километар и пол. И многу такви медицински сестри, лекари, инженери, занаечи оваа година ќе заменат за Германија. Па нормално е, овде ако немаат роднини, таму ќе си ги пречекаат како своји. Така е секогаш. Луѓе, оваа земја, народот е кабает, бе. Абе, не е крив ни Заев, ни Груевски, ни Бранко, ни Љупчо, ни Бучко, бе. Ние сме говна, бе. Абе, овде никој не си ја гледа својата работа. Овде малограѓанштината има 1000 лица.
Погледнете само искочите на улица, одма ве зјапа некој. Абе, шампиони сме уз јапање. Еве, замислете дека сте некоја жена така надарена и трчате сега на кеј или во парк. Си трчате. Абе, секој што види од спротивен правец ве зјапа. Прво ве зјапа у лице, после у цице и на крај у пице. Кој ќе се разминуете, го крива погледот од пице на лице. Еден ако не ве погледне, одма знаете дека е странец. Али него ако го сретнете после 5-6 месеци, и он ке ве зјапа као говедо. Одма го научиле маме му ебам норвешко. Али, олимписки шампиони уз јапање се пензионериве. Затоа што они се нон-стоп на улица. Освен на први која се у банка кој им доаѓа пензијава. Пензионериве, ви се кој X-Men те скенираат. Абе, те зјапаат онака устав мирно. И одма ти прават магнетна резонанца. Те фатат ли на радарот? Абе, главоболка не ти гине. А може и да не ти се дига еден месец. Травматологииве по болнициве се преполни од нив бе. Те погледне ли пензионер поише од минута, одма те урочуе, паѓаш и фрактура на глава и скршеница на нога не ти гине. Абе, кој идеш по улица, абе, шахтите сами се отвараат пред тебе. Али, бар имаат една мана, што се спори, па можеш лесно да им избегаш. Али не се секирајте, они ќе си најдат друга жртва, па затоа излегле денес. Друга малограѓанска работа што ја правиме. Маж и жена. Излезат надвор или дечките, одма тука си почнуваат да си ги решаваат приватните и семејни проблеми. Стоко! Па ги спичка сите пари у кладилница! Чути, не се дери, сите луѓето слушаат. Мие гајле, ме боли пичкава! Нека го слушнат и ова тогаш! 6 месеци сум немала секс со тебе! Па нормално си немала кога цело време имаш добиено. Конјо е да њали сум ти кажал така, како не ти е срам да лажеш, а сестра ти што го зема цело наследство. Па го зема затоа што она се грижеше за мајка ми која беше болна, ти злато и мочаше у супата. Ај сега јама да те прашам тебе нешто, зошто у последно време све директорот те носи дома со кола? Па ти си бил ненормален, говедо едно, па зашо ме сматраш ти мене, па јас сум поштена жена, па ти немаш појма колку човекот е фин, образован, културен, елоквентен, па колку е искрен со мене. Ми вика, тебе те доживувам злато као сестра, на тебе уопште не ми се дига. И тебе тука ти онака со 2 прста да ја задавиш у моментот, кога гледаш еден пензионер од страна, те зјапа уста. Се извинувам, синко, каде има тука амбуланта? Сега ќе ти кажам каде има амбуланта и на тебе и на неа, маме, виебам ваше. Мрш! Исто, у светот сме многу познати по тепање деца. Луѓе, ние со тепање ги воспитуваме децата. Каде бе сега у Европска унија кој ќе влеземе без отепање деца? Не може така. Имам кум во Белгија. Му викам, куме, абе шо правите? Викам, вие ги тепате децата ако се немирни? Не, мој куме, некој да те слушне. Какво тепање бе, вика, овде дудриш дете до животна робија, не ти гине бе. Па добро бе, куме, шо им правите кога здисуваат? Па куме, ви сега, ние други работи им правиме. Ненормални тоа белгијанците, кои се немирни децава ги заврзуваат у подрум и не ги пуштаат од подрум едно 15 години и после у Црна хроника само ќе прочитате што друго им правеле у меѓувреме додека биле затворени. Али затоа, ние сакаме да си ги тепаме децата, бе, одма тоа нервозата да ни излезе. Тоа е балканското наше, боемското, бе. Нема кај нас трте мрте. Имаме и методи развиено како да го тепаш детето у јавност, а никој да не примети. Да, имаме методи. Например, у јавност, например, ја користиме онаа најселска финта. Ако дете во нешто здисува у јавност, само му доаѓаш онака насмеан и му викаш срце, душо, џигер магарешки, штрак, и одма вака фризура си местиш. Али, ако е малиот стварно неваспитан, и ако на тоа на глас почне да се дере, што ме удираш бе ти тука сега? Тогаш одма одиш у втора фаза. Онака дискретно го подгазуваш на нога, за да не може да бега, го фаќаш овдека за косата на дувот и така го потегнуеш да ти остане коса у рака.
Ако и после тоа продужи да урла, идеш у трета, финална фаза на обрачунот, му збрцуеш прсти у ребра, го креваш вака горе му и кажеш, заќу ти, ке ти ебам пичката мајчина говедо едно. Ако и после ова не престане да урла, тогаш, значи, детето ви е страшно талентирано. И од него гарант еден ден ќе стане политичар или министер. Оти само они не се разбираат од збор. И што? Друга малограѓанска работа, бе. Абе, многу лажеме, бе. Ај, добро, овие политичари, бе, што лажат, затоа зимаат плата. Ама ние, обичниот свет, како лажеме. Баце, иди, бе, ти иди, абе, ќе дојдеме, а ти само иди. Абе, Булјо, абе, не ли рече дека ќе ми се јавиш, бе? Еј, Булјо, абе, само што помислив на тебе, абе, го земав мобилниот рука, само што сакав да ти свртам, ама ти беше побрз. Слушни ме, смири се, слободно да идеш у банка, парите ти се пуштени, те чекаат на сметка. Абе, сега бев у банка, нема ништо на сметка. Немаш пари на сметка, па да ти ебам банката, педерска да ти ебам. Ебе, комша, абе, нели рече за керка ми близок си со овој министерот, ке му се јавиш да му кажеш да ја вработи уелен вамо тамо. Еј, комша, ке му се јавам, мислам, знаеш дека сме блиски, ке му се јавам, ама ништо не биларен денојве, наредната недела ќе биде. Еј, брат, како се ебе онаа мала, нај се растура. Си ебел? Не бе, не, брат, ама ми раскажува едни другари што ебеле. Луѓе, ние сме страшни малограѓани, а цело време глумиме финоќа. Тоа е најголемиот проблем. Еве да ве прашам нешто индискретно. Мислам, нема врска со секс, пошто доволно правевме муабет за секс. Абе, мастурбирате често? А? Не, стварно, дали мастурбирате? Има некој што мастурбира? Че да видам вака, по очи се позна. На тие што мастурбираат вакви им се очите. Че да видам? Не. Па добро бе, шо правите дома, читате поезија? Не бе, знаете зашо ве прашувам? Викаат дека дркањево го зајакнувало имунитетот. Па ја вака, ако продужам да отресам, ке станам отпорен на метак. Само дркањево, пазете, има една голема мана. Од многу дркање се оптеретуваат ушите. Оти ко дркаш цело време пазиш да не влезе некој. Мене, например, многу ми се погоди дркањето и затоа многу касно се женев на 35. Овие сега муживе, па и после 40 не им паѓа на памет да се женат, бе. Си викам, па ја, шо бе, глупо е да се жениш после 40 за малце. Али тешки малограѓани сме, кај нас. И за мажи и за жени важи тоа. До 30 сам се жениш, после 30 цело село те жени. Така јако бе Ферген, ќе отидам на некоја свадба, а влезам у тоа салата за дочек, одма ќе ме нападнат 100 роднини пријатели. Ајде, ти си следниот дал Господ! Ајде, ти си следниот дал Господ! Абе, ми се одмили идење по свадби. Абе, ми се одмили жени да гледам и да бркам. Абе, на секоја свадба исто. Ајде, ти си следниот дал Господ! Викам, како да се отарасам од душегрижници, и на крај ми текна. Почнав истото да им го зборам, али кој ќе ги сретнев на погреб. Ајде, ти си следниот дал Господ! После тој на свадби ме избегнува. Еј, али најуникатни сме на плажа у Грција. Муживе сите облечени у купачи спидо од 1993 избелени од 100.000 перења или у шорцеви од пазарче за 100 денари. А на сите им кажуваат ги купиле у Nike, само знакчево им паднало од солената вода. Еј, со тие шорцевите, секој пат кој ќе се наведнат вака, смајли ти праќаат со гзот. Овие жени, бе, ниедна на пешкир не лежи. Боже, пази, сите лежат на дупла лежалка, до нив нес без вода. Кој ќе се сврти келнерот на друга страна, само го допунуе несот со вода. Купачите од деца во обавезно ги сушат горе на чадори. Ги знаат сите пасворди од Wi-Fi на 200 метри радиус наоколу. Кога седнуваат да јадат,
Абе се сликаат со све. Со све и одма ставаат слики на Инстаграм и на Фейсбук. Абе прават селфи со све. Од салфетките до кучето на газдата на таверната. Се сликаат и со јадењава на другиве маси. И се дерат на плажа. И зјапаат на плажа. И тепаат деца на плажа. И лажат на плажа. И селјаци се на плажа. И не само на плажа. Еве. Кај матка во Скопје, па некој нешто матка. Овие од Дуи направиле дивоградби платформи плева. Али, која излезе Шилегов, ко крали Марко на прес, која удри со тоа рачиштото вака по маса, ждрак. Сакам да ги срушам сите дивоградби, ама не можам. Тоа е исто која да кажам, сакам да ја срушам Анџелина Џоли у кревет, али не можам. На Шилегов му биле рацете врзани. Веројатно кој што се нозете врзани на Анџелина Џоли. Абе виша сила, уствари, што се однесува до Анџелина Џоли, јас сум кај неа проблем, ја бе не и давам. Али што е вишава сила кај Шилегов, која е над законите и која што му ги држи врзани рацете, немам појма. И сега шо? Сега нишо. Летово најубаво да си организираат на тие платформи Мисна дивоградба 2019. Ке се викнат мисици од Приштина и Тирана, појачени со естрадни уметнички украинки и србинки од Велешта и Џепчишта. И журка топ, локацијата е бомбона. Тоа природата на платформите, луѓе кој бил тамо е недопрена. Мислам беше недопрена, сега тамо сечат дрва на диво, а малце подоле од платформите ублизена на ова на населбава пала ѓубре, исто така на диво. Што значи ние сме у принцип диви луѓе. Диви луѓе у тесна кожа. Али затоа у загадување сме први у светот. Скопје минатава година стана светски шампион во загадување. Значи, не сме само први у јадење гомна на Фейсбук и у загадување сме први. Скопје бе светски шампион у загадување. Не е тоа случајно. Знаете на јапонски што значи Скопје? Градот у кој што прдна Годзила. Овие се од општина град Скопје решиле да го пријават на конкурс за најзелен град у Европа. Ако мислат за град со најзелени граѓани у Европа, па имаме шанси за титула. Абе у Скопје луѓе пуша за да си ги исплакнат градите од темпи честички и од смог. Абе децава у Скопје не искашлуваат шлаем, туку горгонзола сирење. Најпосетена игротека у градот е оваа клиника, болницава за детски белодробни заболувања. Деца плева внатре, бизнис на годината, али овие од невладиниве што се борат против загадувањето решија да стаат точка на тоа и ги викнаа на многу важен состанок градоначалникот на Скопје, министерот за екологија, овој командант Вентили што ги затвори вентилите у Липково кога беше 2001 војната, и овој замеников министер Макрадули. И дојде дојде на состаноков Шилегов, цело време си играше Candy Crush на мобилниот, на кур не ги стави. Овој командант Вентилито уопште не дојде, а овој замеников министер, он заспа. И на овие им било непријатно да го будат, пошто знаете како е кога си у опозиција 12 години и чекаш функција, тоа е многу заморно, што ако ќе добиеш функција редно е малце да одмориш. Али, како и да е, на крајот на состанок се донесоа 3 важни заклучоци за заштита и превенција на нашето здравје. Првиот заклучок, да се воведе подитно дишење пар-непар. Денес дишеш, утре не дишиш, заутре пак дишиш. Втор заклучок, да се дише исклучиво кој има ветар, а ако не дува ветар, нема дишење. И третиот заклучок, кој што е најважен за превенција на нашето здравје, е да се иселите сите у Германија. Така е луѓе кога имаме политичари кои што се микс од мува и комарец. Јадат гомна, ти ја цицаат крвта. Арно, ама у Македонија, у Северна Македонија, не е најпознат инсект муват и комарецот, туку пајакот. И тоа не е оној обичниот пајак, туку оној што крева коли. А главниот јунак во приказнава е Газда Беќо од Дуи. Например, он е легенда. Голем дипломат, само што не вози со дипломатски таблици, он уствари уопште не вози со таблици. Многу е бе мераклија да паркира на сред раскрсница и да сиде да си пие чај. А нашите полицајци кон него се однесуваат како голман на пенал. А ако го видат Газда Беќо лево, он идат десно. Така и тој ден, Газда Беќо
си го паркирал джипов на сред булевар, си отишол да пие чај. Дошла некоја полицајка со пајакот, видела непрописно паркирано возило, му рекла на пајакот, кревај го. Арна, ама тогаш се појавил газда Беќо. И онака многу културно и пристапил на полицајката, многу љубезно и врзал 2 шамари, си седнал у джипот и си отишол. Никој со прст не мрднал. Газда Беќо така да удареше американска полицајка од американската демократска полиција. Прво, ќе го убија тука на место, па после ќе го приведа. Така се прави тоа тамо, демократски. Али нашава полиција е многу фина, љубезна. Она излегува со соопштенија за јавноста. Вчера, околу 12 часот, нашата службеничка СБ видела непрописно паркирано возило во сопственик на лицето ГБ. И му рекла на пајакот да почне да го крева возилото. Меѓутоа во тој момент се појавил собственикот на возилото ГБ, кој многу љубезно ја замолил полицајката да не му го крева возилото. При тоа лицето ГБ ждригнало зашто претходно јадело макало со лук. Полицајката заплисната од здивот на лукот инстинктивно се вратила неколку чекори назад и со лицето удрила 3-4 пати во пајак возилото. Ждрак, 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 ждрак. При што се добила со тешки лицеви повреди. МВР, СДС ДПМНЕ, многу жали за несрекниот настан и му се извинуваме на лицето ГБ што му ја кревавме колата со ветување дека никогаш повеќе нема да му ја креваме. Во исто време го информираме дека против пајак возилото ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Многу откачено е. Исто кова со истополовиве бракови со посвојување во деца и со бришењето на именките мама и тато и нивна замена со родител А и родител Б. А не ви е тоа откачено, а малца, нели е фенси, европски малца, онака, многу е јако. Вие го сваќате тоа? Мислам, пазете, не ме сваќате погрешно. Мислам, ја не сум ни хомофоб, не сум ни верник, мислам. Мислам у принцип, ајде да кажеме, не имам обичај да се дефинира, али да кажеме дека сум атеист некој. Ама луѓе, традиционалниот брак меѓу маж и жена подразбира баланс. Знаете на каков баланс мислам? Например, едниот од партнерите секогаш стои што го моча капакот на шолјата затоа што моча стоечки. Меѓутоа затоа има друг брачен другар на кој што тоа мочење на капакот на шолјата му смета затоа што овој моча седечки. И цело време се обидува да го воспита својот брачен другар што моча стоечки да му каже дека тоа така не треба. Тоа е тој баланс природен. Сега, ако се двајца истополови машки партнери у браков, нема кој на кого да делува воспитно образовно да не го моча капакот на шолјава. Уште ако имаат посвоено машко дете, па кој ќе му каже на тоа дете дека не е хигиенски да моча капакот на шолјата? Абе тие деца ќе бидат постојано дезориентирани, нема да знаат кој правец да го фатат. Еве, дури под услов и да остане она именките мама и тато. Замислете се ова дете оди кај едниот од двајцава машки родители и му вика: "Тато, тебе голем ти е?" "Да бе сине, али нека она мама." Или замислете сега детево слуша дома караница меѓу машкиве родители. "Злате ме! Па пак си ми ги земал розевките танга, па тие се мои, твоите се овие виолетови со мечиња, па немој да си таков. Сакам одма да ми ги вратиш, одма. Или замислете, детево иде во школа од истополови машки партнери, иде во школа и нормално ќе чујат некој другарче дека мајка му го родила, го извадиле од стомакот на мајка му и сега детево нормално ко дете љубопитно ќе дое дома, ќе застане пред двајца машки родители, ќе ме рече: "Добро бе луѓе, кој од вас двајца ме роди?" Шо ќе му кажат? Бе? Тетка ти те роди? Абе деца уште пред да влезат у пубертет бардовци ќе фатат бе. Абе цел светот иде у курац, начело со нас. Виенски бал во можеби најгрдиот главен град во Европа, Виенски бал во Скопје. Тоа е исто кога да туриш тартуфи у Компирманџа. 1200 евра резервација на маса. Уште 2000 евра за нова гардероба, многу е глупо да те видат у старата од минатиот бал. Тоа после балот фрчат слики на Инстаграм и Фейсбук. Благородништвото од Делјадровци и Конопиште сака да се покаже. Лордови и грофици у полн сјај. Лордови и грофици у полн сјај. Иако малку подзаборавиле на првиот сек што го имале у шталата на дедо им, додека на метар од нив испарувала свежата лепешка на кравата Руменка. После балот на враќање дома пак ќе се измочаат у лифтот. Абе многу е тешко да додржиш овие сортни вина, нели, и шампањ
француски, шприцер со сортно француско вино од 1947 многу ја дуе бешиката. Сабајлето мамурни пак ќе го остават ѓубрето пред врата да ферментира 2 недели. Или со него ќе огаѓаат контейнерот од тераса. Абе, некои работи не се учат преку ноќ. Например, да научиш да играш валцер на Штраус. Оној, кореографот што им доаѓа 2 недели пред балот да ги учи за 200 евра од саат да играат. Па не е семоќен. Ги гледаш на балот, пак се подгазуваат и се смеат као шлакнати. Значи не постои таков бал што може да ја покрие нашата малограѓанщина и простотилак. Виенски бал, направен по концептот "Где си била кад сам био Нико". Не е ниту бал, ниту е виенски, селски е. Ги прави уште поголеми селјаци. Затоа, джабе го сменив мимето у Северна, кога станавме малограѓани у душа, а проблемите ни останаа исти. За овде да се решат сите проблеми и да дое живот у Македонија, не треба да влезат у коалиција СДСМ и ДУИ или ДПМН и ДУИ со БЕС или не знам како. Овде за да дојде живот, треба у коалиција да влезат Дедо Мраз, Златната рибка и духот на Аладиновата ламба. Само таа коалиција ни е спасот. Покажавме ние дека не сме способни да имаме стабилна и правна држава. Джабе Адам и Ева беа македонци. Не се смејте. Вистина беа македонци, има и докази за тоа. Знаете по што се гледа? И они беа голи и боси као нас и замислуваа дека се у рајот. И не се само они македонци, од познативе светски личности, а има и други. Ова црнкињава водителкава Опра. Не се смејте, исто е македонка. Абе не се смејте, чистокрвна прилепчанка. Знаете како го има добиено името? Ко била млада. Ко се шетала по чаршијата во Прилеп. Секој што ќе ја видел викал: "Море, види го какво е ова црново да му го опрам." Да им го опрам ја и новие председателскиве кандидати што беа. Ај, 20 професори се тепаа кој да биде председател на Северна Македонија. Абе да пресечеш вени од досада, бе, ко фатија да се тепаат со цитати на Хобсбаум, Черчил, Де Гол. Абе, порано беше задоволство да се гледаат во разни кампањи Љупчо и Бранко, бе. Тоа беше романтично време. Кој ќе му речеш едниот на другиот, бране, абе, имавни една црта, бапни виски, дој ќе правиме муабет. Љупчо, абе, не ади гомна. Барем ја као тебе не се облакам у генералски шинели и не се гледам гол пред огледало Нарцис 7 пизда ти матер. Ој, новиот председател Стево за време на кампањата само идеш и само ги тапкаше по рамо вие граѓаниве. Тоа го избра, сега ќе биде кој ве тркалам, сме го гледале тој филм. Оваа Пасилјановска, она као да беше кандидат на некоја интергалактичка федерација и као прв пат у Македонија да дое. Абе, ништо не беше јасно, еј. А? Кај сум сега, у Кавадарци или у Неготино? А? Абе, а? Имав свекрва, драги моја, од Кичав, не, од Крато, од... Луѓе, абе на ништо не се сеќаваш, еј. Абе овие се исплаши од ВМРО ко видоа дека оваа ги меша градоиве, почнаа со GPS на говорница да ја пуштаат. После тоа и прегорел тоа GPS-от и се расипал и му текнало на некој тамо, почнаа да ја вадат на говорница со Владко Ѓорчев. Пошто нема село у Македонија кај што не бил. И оваа Силјановска кажеше: "Драги мои овој Валандовчани, Штипјани, Гевгеличани." Абе немаше појма дека незиниот шеф на партија што ја кандидирал Мицковски и дека кариерата ја почнал како асистент на својот татко на факултет. Бе, луѓе, со какви луѓе си имаме ние работа, бе? Значи, партијата чиј бивши шеф беше прв братуче со шефот на разузнавањето и чиј сегашен шеф бил асистент на неговиот татко на факултет. Они највише се пењават што овие од СДС и ДУИ се уби од непотизам.
За кого да гласаш, бе, луѓе? Ова е ненормална ситуација, абсурдна ситуација. Никој ќе каже, чекај, да, ама кандидатите консексуални, избрани од сите партии. Што значи, шом те изберат као консексуален кандидат, сите ќе те ебат. Мора да си ги наплатат гласовите, што ти ги дале. Уствари, на крај секогаш ние граѓаните ја плаќаме нивната консексуалност. Знам, ќе кажете што е гомна овој бе, па тоа се надпартиски кандидати. Нема такво нешто што е над партија, не овде. И Господ која шета по светот, која дели правда, кој ќе дое кај Македонија, крева раце, вика, ја овдека не чепкам со прст, доека не добијам изим од партијата на власт. Затоа, после изборите, јас оформив партија. И затоа очекувам сите вие шо побрзо да пристапите во мојата партија. Партијата се вика Коалиција за успешен развој или КУР. КУР ќе ги исполни сите ваши дупки. КУР секогаш ќе стои цврсто зад вас. КУР е вашата иднина. КУР е во вашите раце. КУР за живот во Македонија. Ете, така се што имав на душата и кажав на Бритни, кастом офисерот на лондонскиот аеродром. Абе, све су ми кажал, а она почна да плаче. Поише за вас што останавте у Северна Македонија. А мене ми рече, дечко ми вика, слушај, можам да ти средам азил за 10 минути, ако станеш мој дечко. Оти види, овдека у Лондон сме у дефицит со такви влакнести примитивни типови ко тебе. Овдека се сите депилирани двоцевкаши со 2 доктората. Викам, Бритни, нема проблем за тебе. Душо, ако можев да бидам ВД директор, можам да ти бидам и ВД дечко. Али имам договорено уште еден настап у Штип, после тоа завршувам и доаѓам кај тебе, ти паѓам у преградки. И ете, сега сум тука, завршувам со ова и идам у другиот понеделник за Лондон. Ако случајно ми дое некоја нова идеја за стендап, да знаете, ќе дојам, ќе ви ја раскажам пак. И знаете шо? Бевте одлична публика вечерва, али ја не бев лош. Фала многу.